Јавното комунално претпријатие Водовод и канализација Пле продолжува да ги решава комуналните проблеми на граѓаните во сите местни заедници во градот, вклучувајќи ја и местната заедница Варош. Во минатите неколку денови изработивме нова канализациона линија од повеќе од 150 метри и во колекторскиот систем на јавното комунално претпријатие прифативме шест куќи кои што повеќе од 60 години не беа вклучени во канализационата мрежа на јавното комунално претпријатие на улицата Орде Чопела од куќен број 1 до куќен број 11. И во наредниот период со силно темпо ќе продолжиме да ги решаваме проблемите на граѓаните. Имаме план предвидено повеќе активности во сите местни заедници. Од понеделник почнуваме да работиме на улица Републиканска, улица Октомвриска, на улица Савска во местната заедница Сточен пазар, на Варош кај социјалните бараки продолжуваме да изведуваме водоводната линија и на повеќе други места во градот. На канализациона мрежа, според моите информации, уште неколку куќи на улица Пчиња во местната заедница Гоце Делчев не се поврзани на колекторскиот систем. Зборувам за оние куќи кои што ги имаат подмирен своите обврски околу комуналните овие услуги што треба да ги добиваат од општина Прилеп. Во другите населби сите куќи се поврзани во канализационата мрежа. Останува да донесиме струја, изработивме шахта на улица Савска, бидејќи неколку куќи беа пониски од нашиот колекторски систем, не можеше по гравитационен пат да ги прифатиме во колекторскиот систем. Заради тоа изработивме шахта, монтиравме пумпна станица, очекуваме во наредниот период дистрибуција да поврзи електрична енергија, за да може да функционира пумпата и истите ќе бидат прифатени во колекторскиот систем. Останува уште на улица Пчиња и отприлика сите куќи во градот ќе имаат фекална канализација.